Како стигнавте до американски пазар прво па после и до сите други? Значи, тоа беше се еден процес на девелопмент. Значи, 2018 година јас бив одлучив дека веќе атмосфера, мислам, тоа што го правам на дневна база не ми прави никаков личен раст и развој, а за мене тоа беше многу битно и почнав да се гушам во некоја традиционален фамилиарен бизнис кој ние што го имаме, кој што ги има истите проблеми, се тоа еден репетативен процес. Како одговор на тоа, влегов во процес на развој и почнав нормално тоа што го размислувам со луѓето околу мене да го споделувам. И тоа беа моји двајца драги другари и другарка, кои што се брачен пар, кои што се преселија за Америка. И во првичните 6 до 8 месеци, кога се раѓаше идејата, јас правев ресерч, почнував да ставам ствари на хартија, почнував да се спремам за развој, они беа тука со мене и исто така страствено и несебично го делеа нивното искуство, нивното мислење, а има бекграунд кој што вредеше да се послуша, па затоа и они со самото нивно селање за Америка го однесоа брендот таму и први го презентира на тој пазар. Заедно со домашниот пазар, они имаат клучна улога, бидејќи првиот производ што они го однесоа беше бебето, 1.0 верзијата, која што тогаш и преку нивниот фидбек, ние добивме многу, мислам, многу прогресираше самиот производ. Ти отидоа во Америка и таму ја трча таа приказна, да, ти тука развојот. Да, почнаа да го презентираат производот. Значи, вака, овој процес, секој што сака да направи иновација, ова не е од денас за утра. Значи, правиме муабет за четврта година, како јас секојдневно правам по нешто на оваа тема. Значи, првичната концептот за да го славиме денот на планетата Земја секојдневно доаѓа од првиот ден како се разви брендот, април 22, меѓутоа беше првично беше 422. Значи, така беше 422, така беше, да. И на тој брендинг, што тогаш го поставивме, фокусот му беше биоразградливоста на производот. Меѓутоа, ние сфативме многу брзо дека луѓето не се спремни никаков ефорт да направат за биоразградливоста, дури за да се продолжи лайфспенот на самиот производ, во секој производ имаше вреќичка за перење, да може, значи, откако ќе го користи производот, секој купуваш да може соодветно да го третира, да го пере, за да може неговиот животот на самиот производ да биде подолг и да му треба помалку да купува. Тоа беше идејата. И така дојде до Америчкиот пазар. Они беа кривците што, ете, дознавме многу добар фидбек што е се е спремен пазарот и кои се проблемите. Колку во тој момент, 2019-20 година, пазарот не беше спремен за ваков производ. За разлика од сега денес, поспремен, веќе, е, да, веќе е поспремен. Така да тоа беше еден интересен процес. И од тој 1.0 производ, значи тогаш ние кога го пласиравме пазар од во Америка и самиот капацитет на производството беше многу помал, меѓутоа сите тие мејлови, прашања од нивните потенцијални купци, сите тие комуникации допринесоа да мене ми направат еден пуш дека не само што јас се развивме нешто, ќе патентираме формулава и тоа е тоа, него јас сега треба Вие да почнам. Вие развивте целосна иновација од тука, ова да. Никој друг вака не го произведе. Да, значи вака во оваа форма како што е сега со, значи, биоразградливи хулахопки со алоје вера, кои што имаат патент на самиот процес на производството, бидејќи тие се направени од паметно предиво, кое што се вика Амнисол, меѓутоа патентот на тоа предиво си го носи бразилска компанија Solvay, која што го има продадено на производство во Италија, од која што ние ги набавуваме материјалите. Меѓутоа, што ние имаме свој патент е начинот на производство и како производот доаѓа до таа финална, нели, да биде, да има троструко влијание, односно на општеството, на самите практики од линеарни во циркуларни и да има некаков бенефит за самиот корисник, зошто да ја направи таа промена од пластика во биоразградливост.